Общата состојба во Македонија се темели на најсериозната политичка криза на државата од 2001 година до сега, што е веќе утврдено и во извештајот на Европската комисија за Македонија од 2015 година. Актуелната политичка криза несомнено влијае на македонскиот демократски обиет и истиот го изобличува до степен на искривена реалност или илузија. Таквата драматична состојба на политичката криза во Македонија, меѓу другото, рефлектира автократско и строго партиско владење, како и фрагилна и прилично анемична демократија. Од правен аспект, изгубените демократски вредности имаат домино ефект врз севкупното функционирање на отподамна и онака немногу функционалниот правен и правосуден систем во Македонија. Сведоци сме на тотално владење на репресија наместо владење на право, на масовно непочитување и кршење наместо почитување на законите, како и на бесрамно корумпирано наместо независно судство, зашто потврда се и последните случувања поврзани со одлуката на институцијата Уставен суд, како преседан со сериозни правни и политички последици, со што сметам дека на крајно силеджиски начин по кој знае кој пат се манифестира со Уставот забранетото мешање на извршната во судската власт. Во тој контекст, без почитување на Уставот и на законите, како и во отсутство на правна заштита и правна сигурност во сите сфери на обштественото живење и делување, грубото кршење на основните човекови права и слободи, како и сериозното загрозување на слободата на медиумите и слободата на изборите, представуваат, колку абсурдно и да звучи, една логична последица на лошото однесување на актуелната власт и на нејзиното несовестно и недомакинско менаџирање со државата. Со оглед на неспорната политичка криза, од правен аспект, зборувајќи исклучиво од правен аспект, сметам дека постојат повеќе предуслови за да може да се излезе од политичката криза и да се ослободат не само институциите, туку и самите граѓани од притисоците и контролата на власта. Во тој контекст, како предуслов за излез од кризата, сметам дека се измените и усогласувањата на избирачкиот список, за кој што и пред малку се збореше. И тоа не само во согласност со ажурираните податоци од Евиденцијата за државјанство, туку и во согласност со податоците за граѓаните од матичните книги, Евиденцијата за живеалиште и сите други службени евиденции кои што може да се добијат од надлежните органи. Исто така потребна е измена и дополнување на изборниот законик, и тоа со одредби за привремено запишување во избирачкиот список на гласачи надвор од местото на престојување, а со цел да се избегне она потреба од активна регистрација на гласачите. И исто така сметам дека избирачкиот законник треба да се дополни конечно со прекршочни, односно казнени одредби за сите оние субјекти кои учествуваат во изборниот процес, а кои што нема да ги почитуваат своите обврски кои што се предвидени во избирачкиот закон. Исто така, како предуслов за излез од кризата, се и реформите на изборниот модел, за кои што сега веќе е и премногу доцна во конкретната ситуација да се зборува, но тие реформи би овозможиле плурализација на политичката сцена, како изголемување не само на политичката, туку и на моралната одговорност на народните представници. Па е во крајен случај воспоставување на една внатре партиска демократија која што очигледно недостасува. Предуслов е и треба да се коригира
односно да се инсистира на законско и транспарентно работење на државните институции, како на обичните, така и на специјалните, како и на политичките партии. Законско и транспарентно финансирање на изборите, односно на изборната кампања, и тоа без средства од буџетот на РМ, без средства од буџетите на општините и на градот Скопје, како и без средства од јавните предпријатија и установи. Секако ослободување на медиумите од притисоците на власта и транспарентни извештаи на сите печатени радиодифузни медиуми за рекламирањето на учесниците во политичката кампања. Во контекст на обидот за изнаоѓање на решение за прашања од кои што зависи судбината и обстанокот демократски на Македонија, беше создаден и пржинскиот договор, кој што само би го искоментирала од правен аспект, како договор кој што всушно значи еден облигационен или обврзувачки однос на учесниците, кој што подразбира дека сите учесници во тој договор, сите договорни страни, треба да бидат рамноправни, совестни и честни, и истите да имаат интерес да го исполнат договореното исклучиво во интерес на граѓаните на Македонија. Кога реализацијата на овој пржински договор би се остварила во вистинска правна смисла, тогаш мислам дека и би можеле да и би се видел излез од политичката криза. И во однос на учеството на граѓанскиот сектор, смитам дека несолнено е и влијанието и улогата на граѓанскиот сектор во будењето на македонската свест, како и во надминувањето на настанатите проблеми и обштествени девијации. Граѓанскиот сектор и поединечно и заедно сметам дека укажува на непостоење на политички диалог, на постоење на ниско ниво на политичка култура, како во однос на основните загарантирани човекови права и слободи, корумпираноста, нетранспарентноста, криминалната злоупотреба на власта, функционирањето на јавните државни институции исклучиво во интерес на власта и владеачката партија, контролираното медиумско информирање, ерозивниот изборен процес и многу други теми на кои што постојано се укажува од страна на граѓанскиот сектор и кој мислам дека има ефект кај граѓаните.